Почитувани, се враќаме назад во само вистина после рекламниот блок. Продолжуваме со Благојче Атанасовски. Предходно зборувавме за радикализација на делот партиите од албанскиот политички блок. Сметате ли дека треба конечно основното јавно обвинителство да постапи по однос на ваквите изјави, ставови, постапки на овие службени лица? И дали може би ваквите реакции може да се сватат како дополнителен притисок за уставните измени, односно наградата да се уставните измени, а доколку не се случи тоа, да се радикализираат албанците? Прво морам да напоменам дека сум длабоко разочаран од после 20 години од подпишувањето на Охридскиот рамковен договор, со кој според неговите одредби ние направивме уставноправни промени во уредување на правата на помалите етнички земници и согласно имплементацијата за волја на вистината, Македонија е држава во Европа која предничи со напредување на правата на останатите јазични, културни, етнички, идентитетски, институционално и административно во однос на многу земји членки на Европската унија кои нели денеска ни поставуваат услови, ние да се вратиме, да разговараме, па да влегуваме во два одвоени паралелни светови, во етноцентризам, како што кажа колегата, во собствено трло на национализам и да се двоиме исклучиво по етничко-национална природа. Мислам дека тоа оди во насока на целосно размрдување во така наречениот албански политички блок со појавата на така наречената огнена група, бидејќи гледаме дека и ДУИ од така наречена ребрендирана зелена партија си се враќа во своето класично руво на зелени униформи под наводници, да се биде таа крајно радикална националистичка партија произлезена од поранешната воена организација УЧК. И затоа ДУИ постојано сега гледаме на митинзите и Бујар Османи ги истакнуваат и етнички придобивки, Артан Груби ги дава. Тоа е само и заради успесите на огнените. Од друга страна, Билалка сами стана градоначалник на општина Тетово, од коалициски владин партнер стана прв опозиционер и на ДУИ и на оваа владеачка гарнитура. Веројатно смета дека на тој начин ќе добие повеќе политички поени, бидејќи само тој сега и алтернатива е, условно кажано, етничка албанска опозицијска партија на владеачката ДУИ Алијанса. Алијанса беше предходно нели најголемата етничка албанска опозицијска партија на ДУИ. Но морам да го напоменам тука случајот на Зијадин Селајададов, изјава дека следејќи ја политичката траекторија на Зијадин Села, колку порадикални изјави даваше тој, никогаш не успеа во директен конфронтирачки судир да го победи ДУИ Али Ахмет и на крај отиде во политичка пензија. Затоа сметам дека Билалка сами ќе се изгори ако гледаме како заврши Зијадин Села. Јас мислам дека е депласирано во 2023 година, кога сите политички елити кај нас, вклучително и од така наречениот македонски, така наречениот албански политички блок, зборат за европеизација на земјава, ние да збориме за етнонационализам. Добро, етношовинизам, како поврзано со уставните измени? Со уставните измени тоа би требало да биде, да не звучам груп, така би требало да биде координирано од меѓународната заедница. Условно кажано, овие националистички избливи на етничко-албанските политички партии и функционери кај нас да бидат како еден лакмус тест дека ако не се изгласаат уставните измени кај нас, во Македонија ќе се случи етно-албанска националистичка радикализација, па и во таа насока изјавата на генералниот секретар на Алтернатива, кој кажа дека по примерот на наметнувањето на создавање на српски заедница на српски општини на северот на Косово, треба таква да има аналогно и на албански заедница на албански општини во Македонија. Значи тоа све оди во таа насока дека па некој нас не плаши со баба рога, условно кажано, а баба рогата е создавање, не знам, на федерализирање на Македонија, кантонизација од тип на заедница на албански општини, доколку и овој пат не ги прифатиме уставните измени и конечно да го трасираме нашиот пат кон Европската унија. Мислам дека тоа би било многу злобно од центри на моќ, од меѓународна заедница или од други центри на моќ, да треба да се инструментализира, условно кажано, големо албанското прашање во Македонија за да се направи еден вид притисок. Мислам дека тоа не е поврзано. Одговор на тоа што ме прашувате го дадов во почетокот на моето излагање. Мислам дека тоа е едноставно трка меѓу албанските политички лидери и фактори кај нас за сопирање на поени, бидејќи огнените се тие што направија размрдување во албанскиот
политички кампус. Мислам дека депласирано е за тоа да збориме и само што ова да кажам, мислам дека и самите албанци граѓани, не колегата, да речам и сите, дефинитивно во 2023 треба да им се решат инфраструктурните, комуналните, пред се финансиските и економските проблеми кои ги тангираат како сите останати граѓани на Македонија, без разлика дали се македонци. Во Тетово, Билалка сами наследи Тетово како најзагаден град во светот, без водоснабдување, ужасни инфраструктурни и урбанистички решенија, предходница на двата мандати на градоначалничката Теутариф и од редовите на ДУИ. И мислам дека граѓаните албанци, македонци, турци, роми и од сите заедници кои го дале гласот, многу повеќе очекувале во таа насока тој да работи, отколку да се слика и да каже дека се наоѓа во центарот на главниот центар на албанците во Македонија, каде што он се правдаше дека не пишал дека тоа е главен град на албанците, туку е центар. Мислам дека секој здраворазумен човек ќе реагира во таа насока дека тој градоначалник е избран за да ги решава комуналните и локалните проблеми, а не да промовира, условно кажано, висока политика на етнонационализам. Ама Бабарога е у друга грмушка, бе, пријателю. Каде? Прво, све е тоа дневна политика за прост народ. Добро. За да зачутиш народ. Ни федерализација е упрашање, затоа што Македонија веќе е федерализирана. Тоа што не е де факто, де јуре, тоа што не е де јуре е друго прашање. Поголема федерализација од ова, бара е на друго де место. Де факто е. Па, моле лепо. Друго, приказни за голема Албанија и така натаму, и така натаму, тоа кој ќе одлучи Анкл Сем, затоа што тој го почна процесот и тој ќе го заврши. Така да ние умеѓу време ќе мора се бавиме со нешто. И што, со што се бавиме умеѓу време? Се бавиме со она што го голта народот најмногу. Е, тука се враќаме на тој национал романтизам, тука се враќаме на тие поклици тарзански за Македонија, да не кажам ја карши с мене серија, еден по митинзи шо вика Македонија, со кубори се ова. Значи, тоа го бара народот, тоа го голта народот, така се купува време, додека ние не знаеме што да правиме сами со себе си и не знаеме што да правиме со државата. После толку историски фртутми, конечно еве Македонија на маса, ја имаме ко држава. Со знаме, химна, устав, закони, народ и така натаму. Е, сега некому сметале шиптарите, некому каурите, народски речено. Тоа е затоа што така сами на себе си сметаме, пријателю мој. Каде е иднината? Иднината, освен во таа Европска Унија да влеземе, немаме друга, затоа што ќе ни изедат аждери наоколу. Бугари, Срби, еве, веројатно и албанци. И сами меѓу себе ќе се изедат. Проектот Голема Албанија, кој е ставен во Фиока, кај Анкл Сем. Сите останати приказни се ефтино месо, купено на кванташки батаци за народ кој што е гласачко тело и кој го голта сето тоа ко преска, шо реков ко попсарма, народот го голта тоа, а гласачкото тело, за да го задоволиш, да го нахраниш, ти мора му даеш нешто. Национализам. Каде, што и кај Србите, где е зајеб? Еве где е. Кога ти немаш одговор народов да го нахраниш, кога ти на овој народ од 21 век му држиш држава со германски цени и со македонска плата, кога ти на овој народ не му даваш елементарно достоинство во време на интернет, во време на директна на комуникација со Марс, што ќе му даеш, немаш леп да му даеш, му даеш мастика за жвакање. Македонија, политичката сцена на Македонија е две третини бубле гуме, имаше на времето едни мастики. Мастика за жвакање на гладен народ кој нема леп. Базок. Базока. Баш така. Суперминт. И што правиме сега? Не треба си многу писмен да разбереш уствари дека ние играме твистиген во собствената држава. Добро. Малку да го вклучим и Пандов. Наративот на вашата партија е дека... Чекайте и размисля дали да ги гласа останите промени. Добро, ма наративот на ВМРО-ДПМ е дека Македонија е единствената земја во чија преговарачка рамка са билатералните прашања. Еве сега ова во Охрид што го видовме дека анексот на договорот за нормализација помеѓу Приштина и Белград влегува во нивната преговарачка рамка. Зошто Србија за да проложи со Европската унија да преговара, еве практично и прифаќа на некој начин да зборува за ете во реалноста нешто што би значило откажување од територија, од дел од културно наследство, знаеме дека во Косово има и многу манастири кои што им значат нели на Србите. А ние еве се двоумиме да го прифатиме еноа да влезат бугарите во македонскиот устав. Михаил, знаеш колкава разлика има меѓу едно и друго?
чисто за подсекање и твоје и на гледачите, таа 99-та година првпат НАТО направи воена агресија, реагираше како НАТО сојуз воено. Мислам дека 78 дена бомбардиран на беше Србија, Белград, сите воени капацитети таму, томахавки летаат над Македонија и Албанија према таа Србија и заврши со Кумановски договор, фактички капитулираше Милошевиќ тогаш. Он секако го продаваше тоа во Србија, меѓутоа и после има некој краток период кога сите воено, полициски, какви да биле структури од Република Србија се повлекува од Косово. И со самото тоа, они го изгубија тогаш Косово. Затоа што има сега врхунски политичар, Александар Вучич, успеа од таква мртва ситуација да издействува нешто, да добие, значи, од сосема изгубено, изгубена територија, да добие нешто кое што каква таква гаранција ќе биде за тоа население таму, кое што српско население кое што живее и како што ги спомна тие црковно-верски манастири, така. Има така во Дечани, во ваму, во онаму, имаат реално, тоа е срцето на српската историја и држава, меѓутоа фактите се сега вакви какви што се. Од друга страна, значи повторно да вратиме, од ништо сега Вучич добил нешто. И преска го говорев тоа, тоа ќе биде проследено ако има некакво договарање и се до тоа ако тера понатака, проследено со огромни економски придобивки на Србија. Добиш Ахмат Вучич, бе. Тоа ти така го гледаш, од ништо добил многу. Од ништо. Од нула предходно имал. Добил шахмат. Од предходните му политичари кои што ги наследил, како ја воделе Србија и цел тој спор, нула имал, он доби многу сега. И алал да му е за тоа, успеал како политичар да... И тоа е пример како треба да изгледа. Добро, но тие куба територија на некој начин на ние не е изгубил он. Не. Ние знаеш што е. Ние сега знаеш што е неговото се. Е сега. Треба да ги прифатат меѓународните заедници. Дозволи ми. Сега ние да Ковачевски замисли таква ситуација да бара како да се организираат политички македонците во Пиринскиот дел од Македонија и во Егејскиот дел од Македонија. Тоа е она што Александар Вучич што го разговара. Не е, тоа е изгубена територија на Македонија, но од позиција на мок, на сила и пријателства стекнати со европски и светски политичари, да го отвориме ние што се десило со Бугурешкиот договор и да бараме права и политичко организирање на македонците во Пиринскиот и Егејскиот дел од Македонија. При тоа нормално, а сега, ние во Македонија, од чиста ситуација, ние се враќаме, овие не вратија во 19-тиот, 20-ти, ран 20-ти век, да говориме за што бил Гоце Делчев, дали Тито и Кардель не направиле нас македонци или Сталин коментерната, да се, значи, за најглупи некои прашање кои што во светот веќе не постојат народи кои што имаат потреба за тоа да се правдаат што се и како се и нивната историја да ја правдаат, ние тоа сега го имаме, Михаела. Понудата наша е преку тие прашања нашиот пат да се движиме кон Европа. Ние како ВМРО ДПМН одбиваме тоа да биде така. Атанасовски. Реплика да дадам? Да. Прво, мислам дека паралелата меѓу примерот на Македонија со Букурешкиот договор и Србија со Косово не може да се изведе од проста причина што Македонија како државно правен субјект во 1913 не постоело, тоа било Отоманска империја, па сега ние да го отвориме тој договор и да ги бараме правата на македонците во Бугарија и Грција аналогно на правата на Србите на Косово не е фактичко изводливо. Второ, не се согласувам искрено со тезата дека Вучич направил добар анекс договор во Охрид, од проста причина што Косово изгубено од политиката на Слободан Милошевиќ во раните 90-ти години, а класично со бомбардирањето и со Кумановскиот договор од 99-та и од
едностраната прогласена независност на Косово од 2008, од тука па натаму, во тој диалог меѓу официален Белград и официјална Приштина за нормализација, сите српски предходни председатели и премиери одбива класично да го признаат Косово независно, бидејќи и Вучич во изминативе 10 години одбива терминот независност да се користи, тие меѓународната заедница, Европската унија со посредство на булдужер американската дипломатија најдоа еден еуфемизам, нормализација на односите меѓу официјален Белград и Приштина во 10 точки, каде што една од главните точки е дека Србија нема да се противи на членството на Косово во меѓународните организации. Тоа е де факто признавање, а не де јуре. И мислам дека тоа, ако Србија го прифати, е класичен пораз, бидејќи Србија нема да блокира Косово да се интегрира во меѓународните за организации и покрај тоа што нормално српски председател или српски премиер нема да стави рака на подпис на српско признавање на независноста на Косово, бидејќи тука веќе би се затворило косовското прашање како крај. Од друга страна, мислам дека ниту Александар Вучич не е виновен за ситуацијата во која се наоѓа, бидејќи Косово му е наследен, како да кажам, проблем во српското политичко милие од политиката на Милошевич. Вук Драшковиќ имаше изворедна изјава каде што вели 10 пати на Слободан Милошевиќ му беа понудени 10 пати подобри договори, Косово никогаш да не стане независно во меѓународни рамки, туку да добие широка автономија во најможен обсек, тоа ние како Срби го испуштивме во 90-тите. Сега Србите се наоѓаат во ситуација аналогно на ние во проблемот со името, кога требаше под наводници да се спаси нешто што може да се спаси, уствари ништо не може да се спаси, кога ќе искрсне еден таков проблем, каде што во меѓународна заедница се соочувате вие со многу посилен фактор, а тоа е факторот Грција, во 90-тите години на искреснувањето на тој проблем, ако ние сме направеле, да речеме, некој си компромис и не сме го одолговлекувале 30 години, ќе сме имале многу поповолно решение од што го добивме тоа со Преспанскиот договор. Само да заокружам, сакам да кажам дека Србите, да имаа малку мозок како политичко општество во 90-тите, ќе ги прифатиле понудите на меѓународната заедница за широка автономија на Косово и тоа тогаш ќе завршало. Сега они спасуваат 4 српски општини на северот на Косово и 4 манастири кои се, нели, светилишта за Србите. Тоа за мене е пораз на политиката на Србија, каде што може да се спаси тоа што останало, за мене не останало ништо. Добро, де сега факто, гледаме Косово дека им се промени преговарачката рамка, еве овој анекс влезе и во самата преговарачка рамка, дали аналогно на тоа можеме да сметаме дека и ние доколку ги почнеме преговорите, може и нашата преговарачка рамка да стравуваме дека на полошо би отишла? Нашата преговарачка рамка, врзана за Европа, предпоставувам тоа прашање. Не може да трпи измени. Се додека некому не му текне, подразбирам бугарите, да најдат некоја нова причина за обструкции. Значи, ние во моментов немаме никаква апсолутна опасност да нешто се смени, нешто плюс се побара, или ако се побара, ќе се побара во делот на функционирањето, кластерите, институциите и така натаму. Но не и од таков карактер проблем. Едино на бугарите, ако им текне нешто, повторно да таласат. Тоа е да. Сметате ли дека нешто може да се смени? А ке таласат се додека и кај нас се таласа, као, например, его, дечко Карчи Менеша, стои, они запнали бугарите, па бугарите, бидете мудри, пуштите ги бугарите во уставот. Го слушаше Шкарич, што вика? Ништо не сме, читаше, предпоставам го имаше портале Светомир Шкарич. Не го читам него. Професор по уставно право и треба да го читаш. И он убо си кажува таму, со what, нека влезат бугарите унутра, они со својата минорност во делот на бројката нема ништо поексклузивно да добиат отколку и другите останатите етнички заедници, кои се во бројка пропорционално во институциите на системот, согласно Охридскиот рамковен договор. Што е тука срамата, молим те? Што се попривилегизирани турците да бидат спомнети овдека? 2000 километри далеку, тресам се, они биле пет века тука, ама така е зборот. Што се попривилегирани останатите од бугарите? So what? Треба си горд ако си бугарин усред Македонија. Бугар сум, so what? Меѓутоа, и ти ќе му го даеш тоа право. Спротивно, ти си тој што управи, што таласа. А вие, вамровците, таласате. И тоа многу.
Добро, СДСМ обвинува дека Мицкоски оди по амбасади, ветува дека ќе гласа за уставните измени само доколку дојде на власт. Од друга страна, па Мицкоски обвинува дека него лично му даѓале пратеници од СДСМ кои му велеле дека не ги подржуваат уставните измени политиките на власта, и сега граѓаните се збунети, на кого да му веруваат? Оди ли Мицкоски по амбасади, ветува ли вакви работи? Вчера го гледаш интервјуто? Го гледав. И добро. Значи, нити ово... Поентата ми е дека граѓаните се збунат. Кога така формулирано, дали оди Мицковски по амбасади? Оди. Дали амбасадори доаѓаат во штабот Христо Татарчев? Доаѓаат. Тоа е нормална работа, мислам, дека он е лидер на опозицијата и тие амбасадори, тоа има работа, да одат да комуницираат со политички партии, со разни други организации, меѓутоа па со лидерот на опозиција, мислам дека и он јавно ги објавува, нема на ден, на два, со чешкиот амбасадор, со германскиот амбасадор. И сега, едно е вие да разговарате, меѓутоа ставовите на ВМРО-ДПМНЕ се тие какви што се, и тоа непроменливо е, тоа мислам да не, веќе е дегутантно, не знам како да... Добро, еве, да. Борел кажува дека оваа година е клучна, постојано да. Власта била, дека сега е моментумот, ке се смени ситуацијата и во Европската унија. Што долги години, не продолжиме? Јас долги години следам политичка сена во делови од тие години и активно сум учествувал. И сега на крајот од денот активен сум. И сум слушал какви ти не... Што е тој сега Евро... Во кое својство е Борел? Не, висококомесар за европски на двојно што безбедност. Хавиер Солана имаше еден на времето, тој беше тата во таа 2001 година, он беше актуелен, претходно генерален секретар на НАТО беше. Хан Могерини во меѓувреме, минатиот период. Тие доаѓаат и се заминуваат. И тоа е едната иста матрица која што ја повторуваат. Ова е вака, она е онака, ова ви е сега последна можност. Сега ако не го искористите ова, готово е. А притоа вие гледате пример дека само ќе застанете како локомотива позади веќе тргнатиот воз на Црна Гора и на Србија, кој што патем кажено дали 8 и 9 или 9 и 10 години преговараат и како им се викаат тие поглавија, по 2, по 3 имаат отворено. Јас не гледам никаква во периодов подготвеност на таа Европска Унија, та не ние сменили или не сменили. Али во вакви околности и со вакви услови сега, како што е Македонија, ВМРО-ДПМНЕ не ги подржува тие уставни измени. Добро, и тоа, уште само ова, уште една реченица кажувам. И при тоа, па да напомениме, тоа не е став на ВМРО-ДПМНЕ само, Михаело, тоа е став над 80% од македонските граѓани не сакаат вака да одат, нити Европска Унија ги интересира, уште помалку, еве што вика, абе, само ајде да не бидам вулгарен, само што да влегло. Не може да... И готово, тоа е тоа. Вие сте проблем сами по себе. Ајде, ако... Абе, Јонус, ворет, ние сме... Дозволи. Да. Дозволи. Значи, да не сме, не знам што сакам да кажам. Много добро знам што сакам. Пази. Темелот, исто како кај албанците, национал романтизмот. Ништо подобри. Абе, ова не е национал романтизм. Дозволи, абе, ме не гира во корен агент. За каков национал... А всеки ти објаснам све. Национал шовинизам е сосема друго. Дозволи ми да кажам. Нема национализам во ова. Едноставно, не сум бугарин. Значи вака. Македонски јазик говорам. По мајка и татко сум македонец, по баба и дедо, по прабаба и права дедо. И тие сите говореле македонски јазик. Не сум креатура на Тито и на Кардел, на Сталин и на Коминтерна. Ами на Александр Македонски си личите по фаса. Ете бе на тој, на тој. Значи, дозволи да ти објаснам што мислам. Тоа не е национализам, бе. Дозволи да ти објаснам што имам за тоа што кисме. Ако те негирам, дека ти си албанец, дека твоите предци се нешто друго. Абе, само ги потврдуваш тезите преска што го реков. Народ не слуша, ти му го даваш на народов тоа што сака да го слуша. Тоа ме прашува. Тоа ме прашува. Јас за правосудство, за криминал повеќе сакам да говорам. Те интересирани зашто, јас мислам дека вие или Денско во стани. Срамно се чувствувам кога говорам околу тој, кога треба со некого да се докажувам. Абе, тоа е демократија, тоа е твој проблем, пријателю драги. Дозволи да ти објаснам што мислам. Дека ВМРО таласа исто. Добро. Ја, за да биде потполна слика, да не кажеш, ова е Шиптар, ги нападја македонците, не.
Значи исто и калмаците тој. Тоа морам да кажам. Никогаш, ама ова морам. Никогаш во емисија јавно на телефон кога говорам, не сум рекол шиптар. Јавика, јас сум шиптар. Ама ти не вредлош. Шиптар. Моите сограѓани не е тоа во ред. Кои твои сограѓани? Еве, сите ме слушаат, јас сум шиптар. Ама не е така во ред, затоа што луѓето се вреѓаат. Да, глупости тресеш. Било дозволи, дозволи. Како да? Не е така. Било кој албанец ти да го наречеш така, му е навредливо. Тоа е твој стереотип. Мој не, јас сум присуствувал, сум седел со албанци. Побегнав од темата, остави, ти кам, зашо вие во Мровците таласате? Еве зашто. Дори за да бидам коректен, реков и албанците ги спомнав и така натамо се. После ти кам, шо мислам, не си на митинг. Значи, зашто таласате? Темелот на вашата политичка филозофија воопште е национал-романтистички. Темелот. Але не е така. Значи, дозволите објаснам. Не е така, се шо. Оној момент, кога ќе постои идеална рамнотежа, дури и тогаш ќе ви сметат нешто. Исто како на албанците. Значи, пази, зборуваме за национал романтизам, а тоа е многу неблагодарна работа. Во актуелен момент, албанците со својот национал романтизам не сметат никому, освен таму на Косово. Апропо, сакав ја се умешам у те разговори, ама не ми давте. Значи, таму е завршена работа. Косово е once for a good. Значи, темелот на политичката филозофија која носи ВМРО во себе е национал романтизмот. Тој во практични рамки. Грешка си, ама не си во право. Ама демократија е тоа, мислам, право на мисле по устав, човече. Апропо, демократија и те уставот. Пази, ти имаш своје чувство, што си? Знаеш што вика чатот? Чатот вика на попис. Се пишуеш онака како што се чувствуваш. Еве бе ја, Агим Јонус. Јас се осекам ко бугарин. Имаш ли против? Тако ми е моментално чувството, два сата ќе се осекам ко бугарин. Ако има попис, ќе се пишам ко бугарин. Значи, тоа е чувство. Тоа не е припадност. Припадност на... е сосема нешто друго. Национал романтистичкиот тип кој го негува во својата политичка филозофија ВМРО, ДПМН е, барем низ оваа кратка историја на современа независна Македонија, покажува дека има осцилации. Кај ви е приказната за Александар Македонски, античка Македонија и Тиреков ми рече, папа Ламаца, помина 2014-та, овој кажи го проектот, поминаа многу нешта, видовте дека е некомерционално, чеке се народов, како да го држиме под кумплунг, у Австралија сечат вени таму за Македонија, свето гласачко тело. Истото кај албанците, значи немој да мисли некој дека ги напаѓа македонците. Дозволи. Значи тој национал романтизам е гробар. Значи може ли само не, пола сад ве слушам да се вклучам. Само ова да кажам. Во моментот сте камчето. Да, нема. Во кондурата на патот да реплицирам. Значи јас се согласувам делумно од ставовите спротиставени на двајцата. Јас сум бил човек што во овие 3-4 години, особено од бугарското вето па наваму, а изминативе 20-30 години, практично од независноста на Македонија кон незините европски и евроатлантски интеграции, дека апсолутно на нас ни се ставале тотални непринципиелни барањи услови од самата Европска унија, но за жал, геополитиката е сурова, самиот живот е суров и не само на нас, гледаме дека сега и Србија се условува за да ги продолжи своите европски преговори во нормализација, односно прифаќање на Охридскиот анекс договор и предходно од Бриселските договори така натам. Значи, големиот проблем на самата Европска унија е што има примено балкански земји за членки, предходно кои имаат нерасчистени односи со соседите и истите тие балкански земји членки, вклучително и Словенија на времето, што е сметаме ние како некој модус вивенди за средена земја, беше таа кој го попречуваше патот на Хрватска поради територијалниот спор околу Пиранскиот залив. Значи, за жал, Македонија го имаше проблемот со Грција 30 години, сега го имаме проблемот со Бугарија, но проблемот мора да се реши од аспект тоа што го вели Пандов. Граѓаните сакаат да видат добробит од Европската унија. Ако не ги почнеме преговорите, ние ќе немаме ќор денар од тие предпристапни фондови од самата Европска унија. Овој преговарачки процес е де факто суштински за секоја земја која треба да стане полноправна членка на Европската унија и да се трансформира преку фондовите на самата Европска унија и усогласување имплементација на тие 36 поглавја за кои преговара. Но, objection. Само извинете, Чешка,
Словачка, Полска, Унгарија, да не збораме Естонија, Летонија, Литванија, Словенија, па дури една Бугарија и Романија, стана земји членки на Европската унија, го подигнаа својот животен стандард, ги подигнаа платите, ја намалија невработеноста од распадот на Варшавскиот и источниот комунизам, со тие милиарди и милиарди. Унгарија, да не ја зборам, го имаме најусловно кажано големиот антиевропејци, противник на политиката на Европската унија, тоа е деценискиот премиер на Унгарија Виктор Орбан. Унгарија по глава на жител е најголем корисник на милиардите евра фондови од таа Европска унија. И сега ние ако идеме во Бугарија и ги гледаме патиштата, автопатиштата во Бугарија направени со европски фондови, ако гледаме дека метрото во Софија го направиле во последниве 20 години и вложиле 5-10 милиарди евра за софиското метро од тие европски фондови, а ние имаме распаднат јавен градски превоз во ЈСП, пошто не сме во Европската унија, а они се во Европската унија, тие се тие придобивки кои ние треба да ги добиеме со отварањето на преговорите со Европската унија и конечно ние да видиме нешто опипливо и граѓаниве да речат да, за ова е добра Европската унија. За жал, до сега со блокадите, 17-18 години ние не ги почнавме преговорите со Европската унија од кандидатскиот статус, затоа ние се наоѓаме во една ситуација на ни горе високо, ни доле длабоко. Значи, ние се најдовме во ситуација без излез. Објекшен. Зборуваш за Австро-Унгарија и за Орбан. За Унгарија. Именно поентата ми беше врзана за Австро-Унгарија. Зборуваш за Орбан, наследник, потомец на Австро-Унгарската империја. Царство. Зборуваш за потомок, не него како поединец, генерално како модел, да пластифицираме ситуацијата, на држава, произлезена од Австро-Унгариско царство, кое владеело до пола Панонија, до Белград, до скоро на југ, да не речам до кај нас дошли, оставиле белези и така натаму, и така натаму. Они може да прават што сакат, чии потомци сме ние, на коце берберот, да се соочиме со вистината. Ние немаме право да дигаме уши. Затоа што немаме што да дигаме. Чекај, еден е основен елемент кој што веројатно ќе ни дадеше за право да дигаме уши као Орбан, ќе беше ако наистина докажевме дека сме потомци на Александар Македонски. Фактите што велат? Фактите го велат дека ние као такви, додека они со сите тие придобивки на предвлезните фондови, предпристапните фондови, така натаму и така натаму, успешно ги завршаваа работите. Ние знаеш со што се бавевме? Се бавевме со глупости од дали Гоце Делчев имал мустаки нагоре свртен или надоле, и дали Скендербек, кога мафтал на свадба, мафтал со јорган или со јамболија. Со тоа се бавевме. Секоја употреба на високо интелектуална анализа е само лет во место. Никој не зборува вистината и суштината. Сите зборуваат форма. А зошто? Затоа што само така обстануваат на јавната сцена. Кога на јавната сцена, не велам како мене, кога би зборувал некој, ачико, отворено, него би имало повеќе луѓе кои што ја зборуваат суштината, вистината, кои се фаќаат за реалните проблеми. Седојка наме такви луѓе во секој дневието. Македонија оди и сите се правиме чорави, што е најстрашно, пред податокот дека оди во тотален распад. Зашто? Затоа што ќе се вратам на една теза за која треба нова емисија. А тоа е службено дозволи овласување ова. За пиноча власт употреба. Кјутиме се ако... Се согласувам, ама не си премиер реформа. Ама не сме седна тука за Лоријана па да време. Треба да кажем и ние. Ајде, имаме уште помалку од 10 минути. Сакам да позборим малку. Не би одговора вистина. Сакам да позборим за изборите во Бугарија. За 9 дена се одржуваат мощните избори. Пандов, што можеме да очекуваме во однос на Македонија во новите избори? Ке формираат ли таму влада кои се вашите аналитички податоки? Што доколку победи партијата на Борисов, што доколку победи партијата на Петков? Мислам дека, не знам кој ќе победи Михајло, но не очекувам никаква промена таму на политиката кон
бугарската политика официјална кон Македонија, затоа што таму сите тие гласања, таму резолуции, декларации што им поминаа во парламентот, ја колку што се сеќавам едногласно беа гласани. Да не говорам, значи пратеник нема кој што не мисли така, што мисли обратно. Да не говорам дека не, барем ја не препознав некоја политичка партија која што има инаков став од оној кој што е официјален на Радев и сите таму останати на надоле. Веројатно тешко ќе биде таму повторно да формираа влада, но тоа си е нивно. Она што е конзистентно кај нив и кој што е околу кој што се обединети е негација на македонската македонскиот народ, македонската историја, македонскиот идентитет. Значи кој да формира влада, ако формира, ќе има очекувам, да. Очекувате истата политика. Очекувам во некој едно време, единствено само ако Соединетите Американски држави решат да се вклучат во овој спор и застанат да им кажат луѓе што правите бе вие кон Македонија. Во таква ситуација може да има резултат. Ако го нема тоа, ние ќе си го имаме тој однос, затоа што ако меѓународниот фактор се одлучи да направи притисок, така. Да, кон нас ќе биде зашто. Меѓутоа и чисто за подсетување, тој спор македонско-бугарски и таа негација нивна е над еден век, тоа не е нешто ново сега што се случи. Да, имаме уште 2 минути само на Танасовски. Ново е, значи, апсолутно се согласувам дека без разлика кој да победи во Бугарија, ставот нема да се смени, бидејќи колку и да звучи за нас неверојатно и колку ние да ја подценуваме Бугарија, Бугарија е меѓународен правен субјект 150 години во дипломатијата, за разлика од нас, тие колку и да имаат закрвени политички партии за внатрешно политички прашања во Бугарија, токму преку меморандумот изгласан во нивното народно собрание ги усогласија нивните црвени линии, контака на реченото македонско национално прашање и од тука панатаму секој премиер, секоја политички извршна влада која ќе дојде ќе се води по тоа. Драстична разлика може да гледаме само во реториката, во културноста на реториката, каква што имавме од поранешниот бугарски премиер Кирил Петков, кој реално за волја на вистината беше многу помек, не даваше навредливи изјави со кои ќе го повреди чувството на македонските граѓани, ќе каже на македонците дека се одродени бугари кај македонскиот јазик и диалектолошка. Дојде и затоа и падна од власт, бидејќи беше обкружен од таква структура на тотално националистички проруски партии, мораше да направи влада од 4 помали политички партии и тие го срушија, бидејќи он тргна да го тргне ветото, да кажам, на еден начин со францускиот предлог, ќе биде добро за нас доколку пак Кирил Петков или од политичката партија продолжуваме со промените на Кирил Петков формираат нова типна влада во Бугарија, бидејќи верувате ќе имаме еден поцивилизиран пристап како што го имавме од страна на поранешниот грчки премиер Алексис Ципрас, кој освен тоа што се постигна преспанскиот договор, никогаш не кажа како сите претходни грчки премиери дека Македонија исто така е југокомунистичка творба на Тито. Тоа го збора и грчки официјални премиери. Тоа го зборат и бугарски официјални премиери, но Алексис Ципрас за волја на вистината и Кирил Петков, бугарскиот поранешен премиер, беа многу подипломатични и знаја да ги уважуваат нашите чувства. Затоа јас се надевам дека таа политичка партија ќе победи. Според анкетите каква е ситуацијата? Според анкетите Кирил Петков направи коалиција со Демократска Бугарија и сега по сите анкети водат околу 1,5 до 2% поени пред политичката партија ГЕРБ, но тоа е премалку бидејќи ќе му требаат преостанати коалициски партнери за да формира влада од најмалку 121 пратеник потребни, нели од 240 во Бугарското народно собрание. Ја предпоставувам дека и после овие избори на 2 април ситуацијата ќе биде исто така сложена на бугарската политичка сцена, многу тешко ќе се дојде до влада, но многу мина аналитичари викаат дека после овие избори дефинитивно мора да има политичка влада, бидејќи следуваат и локални избори во септември и Бугарија ако сега не направи политичка влада, веројатно тоа ќе продолжи таа агонија со години на напред. Да, во овој контекст само последно да го прашам Јунус, еве официјална Софија да речеме реагираше жестоко во однос на затворањето на клубот Ванчо Михајлов, но министерот за натворешни работи одби да одговори на овие провокации. Дали е тоа добро што еве нашите дипломати не одговараат на овие провокации кои што беа навистина жестоки од страна на официјална Софија и дали државата навремено реагираше со тоа што се сгасна овој клуб или пак беше предоцна? Се тоа
после свадба тапани. Значи требаше, грешката беше на самиот почеток, што воопшто се дозволи да се дојде до тоа. Мислам дека игнорирањето и неодговарањето на нашиот министер е дури и оправдан, затоа што тој не е должен да објаснува нешто од технички карактер. Име, гасење на име, менување на фирма е технички проблем. Тоа што ние му предидаваме, бугарите посебно, високо политичко значење и се чачкаме во делот на она, ете, бараме причина за да имаме лар пур лар политика поради политика, тоа е друго прашање. Меѓутоа, сосема го оправдувам Бујар Османи, што сум ја дужен да ви објашњавам на вас, што нешто по закон се средува таму, се менја табла на фирма, не се вика сонце, се вика зеленило. Што е прво. Второ, апропо тоа што ќе се случува во Бугарија, сите ние овдека, значи звучи популистички, дури е смешно тоа што ќе го кажам, свесен сум, меѓутоа во тој дел на реален популизам. Јас живеам и роден сум во Македонија. Македонија е моја земја. Се додека никој не ја чепка, јас ќе го почитувам. Што и да се случува во Бугарија, можам само со апсолутен респект да го следам. Се додека никој не ми чепка по Македонија, јас и понатаму со задоволство ќе ги почитувам, сакам и негувам односите со Бугарија. Јас и сега во една емисија реков, познам прекрасни бугари, кои со политиката сигурно не се согласуваат, познавајќи ги нив, и тоа е маса. Будали има и у Бугарија, будали има и кај нас. Се дека постојат будали, будали ќе постои и дневна политика. Се во ова, да беше посериозна политика од дневна политика, ќе имаше поинакви консеквенции. Што само кажа тоа? Дека ние се бавиме со ефтина политика. Ало, кога може некој тамо у Охрид што изел два бокса да направи национален проблем, тоа значи дека ние сме мајмуни, сме дозволили од ништо нешто да се случи. А не дека гаиме, негуваме и развиваме високи политики. Повторувам, апсолутен респект. Кон се она што ќе се случува во Бугарија, тоа е нивно право, нивна држава, нивни народ, нивни апарат. Се додека некој не ми ја чепка Македонија, за мене бугарите бајгањо ќе видат. Респект, ја те волим, обичам те. Господа, ви благодарам за денешното гостување во емисијата. Почитувани и вам ви благодарам за вниманието. Имајте убав викенд, пријатно. Како сика, благодарам на македонски пресија.